закон доведува до осиромашување на многу луѓе кои се на границата на сиромаштијата. Затоа протестираме против овај закон. Протестиравме и пак ќе протестираме, значи следниот петок, на петок 13-ти ќе има протест против осиромашувањето кое го предизвикува овај закон. Овај закон исто така создаде невидени голем број бюрократски процедури кои владата ги креира и самата не знае да ја одговори. Цел месец се вртка, не може да најдат решение на своите бюрократски проблеми, иако 6 месеци си дадоа рок да ги средат тие бюрократски проблеми. И затоа е ова акција. Да ги прашаме што мислеа со бюрократските процедури. Како треба еден граѓанин да се справи со овие бюрократски процедури кои тие му ги наметнуваат. И трето, овај закон е неуставен. Значи става во неполна положба луѓе кои се принудени да работат за хонорари. Хонорарните работници, за разлика од работниците во редовен работен однос, немат право на платен годишен одмор. И после, на луѓе кои се дискриминирани, и наметнувате стандарди кои треба да важат за вработе и во редовен работен однос. Ако воведувате исти обврски за луѓе кои се во различна материјална ситуација, то се викате дискриминација, а тоа е спротивно на уставот. Така што со три акции ќе нападнеме на овој закон. Значи со протести, со акција со барање на информација од јавен карактер за нивните бюрократски процедури на кои ние сме подложени да ги решаваме, и трето преку иницијатива за испитување на уставноста на овие законски измени.